Во Прилеп со представата Име на театарот комедија и со традиционалното врачување на наградите за животно дело, вечерва ќе почне 51-виот македонски театарски фестивал Војдан Чернодвински во живот Прилеп. Го вклучуваме Зора Момировски. Зоки, што ново ќе донесе овој фестивал? 51 издание. Не голема бројка и голем творечки опус за овој фестивал. Така, Лидија, 20 представи, од кои 12 во конкуренција и 12 во конкуренција и 8 во конкуренција, особено според информациите од Советот на театарските игри или театарскиот фестивал Војдан Чернодрински, и оваа година одбрани се најдобрите театарски остварувања на театрите од Македонија. Карактеристично оваа година е што три жени се добитнички на наградата Животно дело: Мазова, Билјали и Ајрула. Гостен мој соговорник, а се разбира и на дневникот на Канал 5, е театарскиот критичар Лилјана Мазова. Три жени. Добро вечер. Знаете, некогаш велевме, а и тоа и важи, дека парата го врти светот. Вечерва ни покажува фестивалот дека жената го врти светот. Прв пат се случува три жени да добијат награда за животно дело во иста година. Една театарска критичарка и две актерки. Тоа е многу симпатично и многу драго сознание, дека конечно стигнаа тие признанија во рацете, како што велат оние што ми се уваат да честитаат, во вистински раце. Им благодарам на сите. Го следите долги години театарот. Каде е македонскиот театар во однос на балканските и светските остварувања? Ја, што би рекла, 100 години сум со и во театарот во Македонија и од Македонија во светот. Има една состојба која се привлекува 3, 4, 5 години наназад. Јас не се сеќавам дека некогаш повеќе се давале пари за театар, повеќе се граделе театарски куќи, повеќе дека платите на луѓето во театарот имале повисоки плати, сега има сосем многу пристојни плати. Многу вработувања на нови артисти. Апсолутно. Млади и надежни. Се вработија млади актери, се вработија многу битното. Драматурзи во театрите, се вработија режисери, се вработија и лектори. Дури има некаде и сценографи. Е сега, на сето тоа вложување, театарот некако ни е разнебитен, тапка во место. Театарот се затвори да се мери меѓу себе, еве на овој фестивал. Едно време, јас по себе, од себе трнувам, се отепувавме патувајќи по светот со представи од Македонија. И имаше еден страф, например, кој ќе се појави драмски театар, македонски народен театар, битолски театар, прилепски театар, другите веле, а па што бараме ние сега? Се знае каде ќе отидат наградите. Дали можеме да бидеме задоволни? Од состојбата, од она што... Да. Не. Од продукцијата таа ја има, меѓутоа од квалитетот не сум ја задоволна. Квантитетот не значи и квалитет. И ја, според мене, се очекувам, јас очекувам многу поголем квалитет. Очигледно дека и на овие театарски игри ќе биде презентирано она што, впрочем, го имаме постигнато во изминативе години на театарската сцена. Од Прилеп, толку за почетокот на театарскиот фестивал Војдан Чернодрински. Лидија? Зора Момировски беше во Прилеп за почетокот на Војдан Чернодрински. Ти благодарам, Зоки.